За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите пелистерски сом. Главицата кромид ситно ја сечкаме. И чешнињата лук ситно ги сечкаме. Лентите сланина ги сечкаме на коцки. Буковките ги сечкаме на парчиња. Во тава на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме парчињата лук и сланина. Откако сланината ќе се запржи, во тавата ги додаваме парчињата буковки. Откако и печурките ќе се запржат, го налеваме белото вино. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Макдоносот ситно го сечкаме. Го додаваме во тавата. Промешуваме. Керамичката тава за печење ја намрсуваме со маргарин. Потоа ја нарасуваме со лебни трошки. Половината од содржината од тавата за пржење нанесуваме во керамичката тава. Нарасуваме лебни трошки. Врз неа на ситната страна од рендето го рендаме биеното сирење. Го прекриваме со преостанатата содржина од тавата за пржење. Нарасуваме лебни трошки. На парчиња го ситниме преостанатиот маргарин. Го додаваме во тавата. Тавата ја затвораме со алуминиумска фолија. Потоа ја ставаме тавата во ревна. Печеме 45 минути на температура од 200 степени. Чинијата за сервирање ја украсуваме со два листа зелена салата. Врз нив нанесуваме од пелистерскиот сом. Украсуваме со полукругови домат, листови влашец и гранчиња француски макдонос. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70 минути. Добар апетит!